И Македонија стана дел од еден поголем регионален проект во кој целта е развојот на малите и средни бизнеси, преку давање на бесплатно менторство од страна на веќе обучени ментори според јапонски стандарди. Што е суштината и крајната цел на оваа поддршка? Поддршката која е обезбедена преку Јапонската агенција за меѓународна соработка всушност значи воспоставување на систем на стандардизирани менторски услуги за малите и средни предпријатија во Македонија, кои се реализира на локално ниво, користејќи ја мрежата на регионални центри со која агенцијата веќе повеќе од 20 години соработува, од каде што доаѓаат идните ментори. Овие ментори поминуваат преку процес на стандардизирана обука согласно јапонската методологија. На тој начин се подигаат капацитетите на самите ментори, да обезбедуваат услуги во подрачјето кое што го покриваат и воедно се дава придонес за одржливоста на регионалниот центар. Крајните корисници, а тоа се локалните предпријатија, нели, имаат придобивка од овие услуги бидејќи се користат јапонските искуства и јапонското знаење на водење на бизнис, а на тој начин и локалната економија се подига. Меѓутоа, она што е значајно овде да се напомене е дека менторите се лица кои што работат заедно со собствениците на предпријатијата или тие кои што ќе ги назначат. Тие не се консултанти, тие не се експерти. Меѓутоа, во процесот на работење со предпријатијата, доколку видат потреба, може да укажат на собствениците кон експертската помош или консултантската помош која што би им била добредојдена. Она што е значено е да се воспостави доверба со собственикот на предпријатието. Бидејќи врз основа на довербата, вие понатака можете да го градите процесот на диагностицирање. Затоа што фазата на диагноза треба да резултира со клучна точка која што е горливо прашање во моментот за бизнисот. И за неа да се изработи акцијски план во соодветен број на чекови, кој што менторот заедно со собственикот го поддржува во тоа, во реализацијата и овозможува согласно фондот на расположиви часови да се помине барем дел од тој пат. Колку се значени искуствата на експертите од веќе развиената економија на Јапонија? Колку тие искуства можат да се применат и кај нас? Видете, бизнисот нема граници. Она што е значено овде е дека користите еден стандардизиран процес на услуги кон предпријатијата, кон кој менторот мора да се придржува за да даде резултати. Зошто сметаме дека и во македонски услови е применливо, бидејќи искуството од регионот, од нашите партнери Србија, како пионер, Црна Гора, Босна и Херцеговина, укажуваат дека резултатите се позитивни и искуствата на фирмите се позитивни и услугите се барани. Тогаш нема зошто да мислиме дека во Македонија нема да биде ова една успешна приказна. Дотолку повеќе што јапонскиот модел кој што се градел 70 години се користи од нивните компании, што сведочи за тоа дека тоа е еден квалитетен модел на услуги кои се нудат на стопанството. Лани се спроведе пилот проект со кој беа опфатени 12 компании. Каков е резултатот? Минатата година, точно како што кажавте, ни беше еден пилот проект, сакавме да видиме целиот систем, како ќе функционира. Имавме обука на 7 ментори, кои што обезбедија услуги за 14 предпријатија. И тоа пред се во делот на производниот менеджмент, маркетингот, човечките ресурси. Резултатите се повеќе од одлични. Ние сакаме преку присуството во предпријатијата да приближиме, да кажеме така, целата палета на услуги, на фондови, на активности кои што се прават во државата, од страна на државата или од страна на донаторите, за да може да биде искористеността од страна на предпријатијата поголема и придобивките за нив секако подобри. Овој проект е отворен за домашните бизнеси од секторот на мали и средни предпријатија на кои се подпира нашата економија. Колку и како овие менторски услуги се достапни и како компаниите може да ги искористат? Во тек веќе е објавен уствари јавниот повик. Тој ќе трае до 12 април.
Сите информации во врска со јавниот повик и како да се аплицира се дадени веќе на веб страната на Агенцијата за предприемништво, но секако сите заинтересирани страни може да ни се обратат на нас или на надлежните регионални центри, чии адресни контактни податоци се на веб страната. Оваа година 28 компании во Македонија ќе бидат менторирани.